Започна првиот рок за упис во средно образование. Во Битола, во вкупно седум јавни средни училишта, за учебната 2016-2017 година има 1600 слободни места, додека бројката на завршени деветоодделенци 867. При пријавувањето, учениците треба да достават пријава за запишување која може да е подигната од училиштето и е бесплатна, оригинални свидетелства од петто до осмо одделение и извод од матичната книга на родените. По огласот во нашето училиште има слободни места за 204 ученици. До сега се примени 154 документи за прва година, така да очекуваме дека ќе ја исполниме квотата што ни е предвидена по огласот. Во Средното медицинско училиште Доктор Јован Калаузи во Битола има околу 300 слободни места во девет паралелки, но од училиштето очекуваат оваа бројка да ја пополнат дури во августовскиот рок. Многу сме задоволни од одзивот на учениците, иако можам да кажам дека при првото гледање на документите можеме да приметиме дека оној многу висок лимит кој што е определен за медицинските струки, а тоа е 70 поени, како илустрација да ви кажам дека тоа би значело сите години да биде одличен ученикот, само по една или со по две четворки да биде во година. Значи, тоа е еден успех кој што можеби поранешните, еве, мојата генерација, го имале повеќе, а сега децата имаат шаролики оценки, интересите му се пораширени, пошироки. Не можеме да дојдиме до бројка само со тие ученици. Во училиштата каде се пријавени поголем број ученици отколку што има места, ако имаат еднаков број поени, ќе се спроведе квалификационо тестирање по предметите значајни за струката. Минатата година ние примивме во првиот уписен рок со 70 поени, можеби некаде околу, ајде да кажам, 100 ученици, а 270 треба во училиштето за да функционира. Така да, никој не треба да се обесхрабри, интерес има, е, сега за поените ќе се бориме, затоа што многу ученици кои што дошле како послаби ученици, кога ќе си ја најдат својата желба и професија овде, завршуваат како одлични ученици. Резултатите од првиот уписен рок и слободните места ќе бидат објавени на 30 јуни.